утро. Добро утро. Каде сте, во Пустец, Мала Преспа? Во Пултец. Македонци сме? Македонци. Да сте живи, здрави, благословени. Фала. Фала. Сакате македонски песни, слушате? Свие сакам македонци. И Постои свие. спорт кој ќе дојде, се радувате кога има спорт македонски. Так. Ја Так. се пуля многу спортови. Ја некој Вардар. Вардар победи, Ми пуля се. а ракомет што ги победивме грците? Ја. Во Серакоме тој Јалко Прва кој беше. Да, Алкалуид, да, е така. Свајак. Ајде да сте ми живи и здрави, да се Фала. видиме. Поздрав, поздрав. Јас сум Трајан Вангеловски, жител на општина Пустец, македонец што живеем во Албанија, како и други многу македонци кои се наоѓаат во ова подрачје и во другите места низ Албанија. Корените наши се тука, оддамна ши живееме тука, од нашите дедовци и прадедовци, и ми е убаво ми доаѓа дека тука луѓето преку општо се осеќават македонци, бидејќи се така, се македонци. Тоа доказа и во потписите во Албанија, што се одржаа минатата година, и покрај силната пропаганда на бугарската страна, за да тука та најде бугари. Мојот одговор е ваков: тука може да има бугари, ама не бугари аутоктони, тие дојдени од Софија или нејде од источна Бугарија, од онака, од морето, од Бургаса, не знам кои градови таму, Варна. Ако се од таму, дојдени тука да живеат, јас не знам такви, ама ако има такви, сигурно тие ќе се бугари, бидејќи тие не се од Преспа, не се од Албанија, не се од македонците од Албанија, бидејќи ќе бидат од Бургаса, или каде, било каде. А други вакви тука нема. Ово показаат и потписите, кои, не знам, јас јам слушнал дека голема пропаганда се води тука, се вика не во Албанија, во Преспа се потписа бугари, онака вака, што ништо не е верно од тоа. И аргументот е математички. Не е аргумент вака да си зборувам на празно, него математички. Јас ви кажувам дека во Преспа резиденти, мислам, што живеат денес во Преспа, се околу 1800 жители, бидејќи толку се појавиат на пописите. Околу 1650 самите доброволно се исказаат како македонци. Значи, огромен број. За жал, една мала бројка, кажав, под силно бугарско влијание, се потписаа како бугари. Јас поставувам едно прашање и кој сака нака одговари било каде јавне или нака му одговари на себе си, на неговото себе. Гледај вака. Како можам јас да речам сум бугарин? Јас ќе кажам сум бугарин додека ќе бидам бугарин, што не е вистина. Ај се кажувај. Како можам јас да кажам сум македонец, што сум македонец, ко пред мене стои и еден силен пасош, да кажеме, за во Европа, бугарскиот пасош. Тие 1700 жители што се казаат македонски, што и се на вистина македонци. Ако биле бугари, зошто не рекоја сме бугари? Бидејќи Бугарија, сакаме, не сакаме, ние тука може малку ми е криво, но така Европа сакала, Бугарија е примала Европа, Македонија не е примата Европа, и тогаш ако ние тука бидеме бугари, ај сега бугари да кажеме сме македонци. А има некаква логика тука, математичка логика. Ова исто да кажеме дека јас сум во Америка, викам не сум американец, сум индијанец. Ај, има некој глупав да каже тој да биде американец, а да вика сум од Индија. Па и тука ваква глупост испаѓа. Што значи тука бугарите џабе си барат луѓе, џабе викаат и покрај силно што викаат, што се бунат, никаков бугарин нема тука. За бугари тука се зборува од 2000-та навака. Од кога Бугарија влезе во Европската Унија. Од тога почнува да се зборува тука за бугарски и за бугари. А инаку никогаш.
никогаш не си има зборено од нашите дедовци и прадедовци, татковци, кои да имат кажувано дека ние сме македонци и тука точка. Нема збор тука. И затоа јас не знам, не чудно ми е како и луѓето не се освестуваат да си кажат самите, оре, ние сме македонци. Нема што да бараме друго тука. Јас сум тука како учител, мислам наставник, од 35 години предавам на децата во Преспа и со гордост може да кажам дека тука наставата освен на албански јазик се одвива и на македонски јазик. Тоа може да кажам дека од прво до пето одделение децата учат се на македонски јазик, нормално им албанскиот јазик како задолжително што треба да го изучуваат. И тоа е потребно за нас да си го знаеме и албанскиот јазик, бидејќи живееме во Албанија и сме лојални жители на Република Албанија. Потоа во деветолетката од 6 до 9 одделение се предават на двата јазика и на македонски, 60% од наставата се изучува на македонски јазик, 40% се изучуваат на албански јазик. Јас со гордост сега да кажам дека на крај од 9 години учење децата си полагаат испити тука, меѓу другото и македонскиот јазик си го имат испит задолжително за да му се смета дека деветолетката е завршена. Во Албанија образованиот систем вака оди, на крај од деветолетката децата полагаат испити, математика, албански јазик и англиски јазик во Албанија воопшто. Додека кај нас се полагаат задолжително математика, албански јазик и македонски јазик. Како сакат по желба, кој може да полага и англиски јазик. Што значи, кај нас, македонскиот јазик се полагаат на школото задолжително како испит, како завршен испит од тоа што се учевме од прво до 9 одделение. И какви бугари сме ние, ајде кажи ми сега, кога ние предаваме, учиме на македонски и на крај од деветолетката си го полагаме испит овој наш мајчин јазик. Бугарите викат и се бунат и идат тука да барат бугари. Што значи, во Пустец, пувчени речено, сакат лој од болва. Не знам дали знаете што е лој и што е болва, Да. а тие сакат да извадат лој од болва и тука барат бугари. Што бугари барат тука? За среќа на нас македонците во центарот на селото Пустец е ставен Гоце Делчев таму, како наш патриот, како македонски револуционер, тоа се знае, паметник. сите кој е Гоце Делчев го знаат, а и бугарије се бунат дека тие викат Гоце Делчев е бугари. Добро бре, бугари, ако Гоцете Делчев е бугари, што барат да го барате во Пустец? Одеде во Кукуш, бидејќи знаеме ние тој од Кукуш, од грцкиот дел на Македонија. И што сега кога ги доаѓате во Пустец го барате Гоце Делчев? Во Кукуш, таму барајте го. Тука си е нашиот Гоце Делчев. Прво ја нека каже, другар не, тука нема збор. Има доразбирање помеѓу нас, за се, нема збор. Јас како да речем, во секој форма падне да речем. Осеќам имам дека дете во или што сам се представи вака изборевме сега. Прв пат се запознам. Стално си правиме некои дебати, особено со луѓе што сакат заради интерес да се изразат за бугари. Малку се, ама еве за жал ги има. И викат, Трајан, што ќе правиш ти? Викам, ако тука речеме дека сме бугари. Абе сите, викам јас, нека станат бугари и сите нека викат ова земја бугарска, таа нива моја, што татко ми дедо ми рекоа е твоја, таа готово таа е македонска. И Господ да слези тука на земја, јас викам, таа нива македонска, чао. Да, денеска се наоѓаме во центарот на селото Пустец, во општина Пустец. Јас сум градоначалникот на Пустец Пали Колевски.
Во функција сум по втор мандат, значи наполу вториот мандат. И значи за состојбата се однесува вака, како што гледате вие, како секаде во цела Албанија и во Македонија пошироко. Проблемот кај нас е бегањето на младите, на луѓето кои одат во странство и многу тешко се справуваме со овој проблем. Че треба да се направи нешто, тоа се разбира. Како некои добри работи, има и некои работи кои не се баш како се треба. Пример, да почнеме од добрите работи, се однесува со инвестициите во нашата општина, кои ова година мислам ќе биде нешто по-конкретно, како што се знае, тука имаше недостаток на водно пиење, тој проблем е решен. Значи во ова жешко време, во овие моменти на суша, ние не имаме никаков проблем со снабдување на вода пиење на целите жители на општината. Исто така имаме направено и некои инвестиции кои се однесува до училиштето и другото училиште, двете училишта, едното во Туме и другото во Пустец. Имаме на некои канали кои се кои беа проблематични во селото Горна Горица и во Пустец. Исто така, многу направено во старна на чистењето на нашата општина. Значи, нашата општина по толку време, сега, сите отпади кои се собират овде, ги носиме во така наречен ландфил, да кажеме, не како се вика, значи на депонија, голема депонија, кој ги проработва овие отпадоци. Отпадот. И тоа е за мене нешто многу позитивно, што носи за чистотата. Нормално што ќе треба повеќе да се направи за ова работа и ние имаме други планови кои се однесува за ова година, конкретно ова година или почеток на другата година, за да земиме уште еден таков технолошко камионче кој треба да го носи директно од другиот дел на Приеспа, да кажеме од за 4 села другите што се Горица, Туминец, Долна и Горна и Глобочани. И мислам дека по овој правец имаме доста напреднато. Пак има проблеми, како кажеме, со патиштата. Како се гледа од главниот пат до нашите села, има многу проблеми со патиштата. Тие се доста оштетени од времето и нема имано подолг период инвестиции. Само тука во Пустец со тој проект од водоводот направиме инвестиции. Сега нашата општина сами со неговите финансии правиме некои подобрување на некои делови кои беа оштетени. Не треба по сите села, значи по сите села работи. Мислам дека до крај на година ќе имаме конкретно решение за овој проблем што го споменав за патиштата, како што е патот во Туминец. Ние веќе чекаме да се земи и одлука на Советот на општината, кој нашата општина ќе треба да кофинансира проект од Европска унија за изградување на 2 километри пол пат за селото од главниот пат за Туминец, па ќе помине од долниот дел на селото. Тоа е веќе подписан проект од нас, од нашата страна. Само ќе треба да најдеме некои средства кои ние мислиме дека ќе се снајме многу добро. Исто така чекаме од Фондот за развој за главниот пат од Лиеска пат се до селото Зрноско, кој е еден од 100 села во еден голем проект во Албанија, што се однесува на инвестиции за како туристичко село. Не само патот, ние чекаме да има и други инвестиции, значи средување на ово село комплетно, се околу него, за да отпадните води пак така имаме, конкретно мислам во октомври, ќе започне да работите во сите села во нашата општина, за да го решиме проблемот на отпадните води, за да нема загадување ни на езерото, па никаду на целата општина, нашата општина. Каде ви се сливаат отпадните води од канализацијата во Значи, езерото? Пустец, слушај, Пустец и
Пустец и Зрноско имат таков систем кој е амортизиран. Мислам навлегувањето во овој проект, со овој новиот проект ќе се концентрира каде последното место, значи тоа да биде според сите стандарди со преработување, значи да нема никакво загадување, шанса за загадување да биде нула, речиси. Тоа значи во предвид имате прочистителна станица? Прочистителна станица кој за такви простори ние сме национален парк и тоа треба да се случи, да се направи како што треба. И исто така ние сами со нашите средства, со помош на Фондот за развој во Зрноско имаме моментално ќе завршиме на плажа покрај нашето езеро, кој доста инвестиции се направени како што треба. Пример, таму имаме исто прочистителна станица за ова плажа, исто еднесено и песок да биде се чисто, ести забранета ќе има сите услови кои треба да има на плажа, како што соби за пресоблекување, исто сите работи кои барат, лежалки, се ќе биде како што треба. Значи, мислам дека на позитивно ќе води. Јас сакам само да додам, овие се што се однесува од инвестициите од албанската влада, значи од ова страна. Сакам да кажам дека ние многу се надеваме и на помошта и од Македонија, која за долго време, искрено кажано, со некои помали работи нема имано некоја инвестиција. Јас ово го споредува со другите општини, пример кажано општините кои се од грцка националност, грци кои се. Во тие општини Грција има проекти конкретни секој годишно. И мислам дека најдобро ќе биде Македонија да има со такви проекти, може макар и инфраструктурни, колку се може од неговиот, колку му дозволува и неговиот буџет за такви инвестиции, треба да Македонија да е присутна со инвестиции не само во мало преспа, туку и пошироко, каде има важност. Апелирате до македонската влада, односно до Македонија да се малку ангажира за неколку повеќе инвестиции финансиски, така да речеме, значи за да може нешто да се случи, како го споредовте во грчката страна. Да, јас во цела ова кариера што како градоначалник, јас имам стварено многу средби со македонски власти и по општини и по други, ама да ти кажа нема имано нешто многу конкретно само со исклучок на предучилиштето, тоа беше една донација кој се среде дворот во училиште, во нашето училиште, со финансија од Македонија, бизнис од Македонија. Јас има бидам многу конкретен во моите барања. Пример, не мора финансии директно, па може и помагање. Пример, му побарам ново училиште, треба да се сменат прозорци, врати, пример, или такви работи. Ако вие, али Македонија е присутна овде, значи да се чувствува дека се грижи некој за овие луѓе. Се грижи за овие луѓе. Па се надеваме и како што знаете, утре ќе ни присуствува и нашиот премиер, господин Мицковски, и мислам дека овие работи се надевам дека да се средат. Да се средат, значи да има конкретни работи кои да се знае секоја година, значи од било какви проекти, законски проекти кои треба да се најде начин за да се инвестира тука. Значи за пописот и за бугарите што тврдат дека овде бугари живеат, дали некои коментари на тоа? Слушај, таа ситуација повеќе се политизира, да кажеме. Се политизира од сите страни. Значи од албанската страна новинарите тоа барат, значи да кажат дека како е што се народот повеќе се збуни да кажеме и чувствуваше притисоците од новинарите, макар од Македонија, макар од Албанија, макар да кажеме и од Бугарија. Пописот заврши. Значи заврши, по 10 години ќе има пак попис. Јас мислам дека есте еден период кој луѓето ќе треба да сватат како треба да се онегват, да се изразат. И се надевам дека Македонија ќе влезе во Европска унија. И мислам дека нема да има никаков таков притисок. Паника
за мене не треба да ствариме први од кај нас започнувајќи па и до сите луѓе. Dobro, ajde. Ajde. Ja sam Jane Mitre od sela Pustec, žitelj Vokorca, a su staro poteklo Makedones. Kaj сега и Македонец па се погоди? Оти кој ќе кажете Македонец, ќе ми рече, и политика. А викам, што е политика Македонец, да видиш, политика ли е? Ne, to ne politika. Македонец сте и тоа ви е. Полно срце, песна, радост. Da. A inače sam roden 1961. selo Pusec. Imam živeno skoro 40 gusov godine во Албанија. Фативте и од комунизмот тоа. Да. И имам завршена војна академија. Па сум работал војна, полиција после. Тогаш строго беше тоа време. Да. Јас се сеќавам да оставиш трафцигар, например, да го забориш, никој не смееше да го украде. Абе, тоа и може и не е така. Не било така? Не. Не било. Не. Ако начин. Дели, не. То и оđата што веле дека му ги сече расите на некој што краде, не е вистина. Не е, значи. Не. Само да ги плашат Тоа луѓето. е вака. Кој крадел затвор, а човек без работа немаше да има. Така е. И сега актуално живеам Пусец во старите куќи. Не работам. Ако да даде Господ Исус да ви најде работа. Ние кај вас сме сместени и убаво вино ни дадовте и ракија пробавме. Не е то добро баш. Проблеми. Имат колку да сакаш. Што треба да направи, например, Македонија за македонците во Албанија? Треба ли да се грижи или така баш ја гајре, не ја интересира? Ето га во политика. Да, Време. во политика. Слушај мене. Јас едно нешто знам, дека најголем непријател на Македонија си сме сами македонци. Така е, тоа е тоа. Јас ви вам кажувам, најдобро ние се бориме едни против други. Феномен сме за тоа. Да. Точно. Нема што да речеме за албанциве, дека не се проблем. Не, за мен не. Не. Ја имам многу пријатели, све демек албанци, добри, честни луѓе. А, ако политиката сака за да седи на стол или на столица, на власт, тие го прават тоа. Кавга меѓу нас. Не, затоа не сум. Јас сум честно и поштено да се работи, да се води, што ни припаѓаат нам, се ги имаме ние, што ни припаѓаат на албанци ги имат. И да кажем нешто за во Македонија, барем скоро 6 години сум живеел во Македонија во Охрид. Ги поздравувам сите, најголем почит за сите охриѓани македонци, турци, албанци што се тамо. Вистина, најдобро впечатление, демек, најдобро нешто што ми е обичен работник, таму сум работел, па и ако со академија и со све, тоа е, ама најголеми грешки ја му налажам на политиката. Никој не сум занимавал
со политика. А сега гледам дека мора и треба да се занимавам со политика. Јас на крај сум во пенсија, ама гледам дека политичарите многу лажат. Да не сум 100%, ама 51% лаги све се. Така се рачунам јас. Така мислам, тоа е моје мислење. Тоа не може и некој, и накадој кој бил политичар да ми каже дека не лажат, да дојда пробат да живеат како се живее Пустец, Корчар, Тирана, како е демек до последна пара пензионери со 100 евра, нема шанса да преживе. Така е, тоа е за жал. Било Преспа, било Корча, Албанија, сегде каде е, или Македонија. Ако немат луѓе во странство, не може да преживеат. Не може човек. Вистина, велем, знам и пензите во Македонија колку се. И тие не се големи, мали се, да. Да. Сега овие братјата политичари не може да нарачунат нам будали. Тие се, ако ние сме пола будали, тие се 100% побудали од нас. Поздрав од јањето на политичарите, да го свртат умот, да му работат и големиот мозок и малиот. Не само големиот да лапат. Така е. Така е, тоа е тоа. Тоа е грешка на политичарите. Да не мислат дека македонците се односени подобро со Бугарија, како се односува сега Бугарија со македонците. Не знам. Јас знам, барем имам видено како се малтретирани бугарцина. Сега све во живот кој греши, ќе се го врати кусор назад. Та некој може да му дојде добро или лошо, ниту ме интересира. Тоа е моје мислење. Те ти е законот Божие, се што правиш, тебе ќе ти се прави. Да. Тој е главен закон. Абе, тоа е, може да кажам дека е не теорија, туку практика на светот. И на секоја велика сила му се враќа тоа што Да, сигурно. има погрешено. Така е. Знаете македонците што погрешиле? И 2000 години се враќа тоа. Антиох Епифан во Стариот Завет го Библијата го ограбил израелскиот храм. Забранил да се викаат израелци. Им ставал масло во устите, жени силувал, им ги запалил сите книги, им ги горел храмовите. 2000 години тоа се случува во Македонија. Забрана да се викаме македонци, нема јазик, ги ограбија сите книги, палат, бркања. Ете, тоа е таа приказна, оти има еден закон, вика, кој ќе направи грев против израелците, ќе изгоре како треба на покривот. Ама Господ го прати апостол Павле. Веднаш ни прати спасител. Дојди во Македонија и помогни ни. И ете сме, тука сме. Тоа е тоа. Па јас може и да кажам, имам цитано, и не мало, многу, како може да остане Македонија и може и да не остане. Па, јас мислам тие во Библијата вика два сведока има. Тоа се Израел и Македонија. Некој звони? Израел и Македонија. И тие вика ќе ги убијат и ќе воскреснат. Израел ја изгуби земјата со сите мани што ги прави, пак ја формира. Македонија на патот да изгуби се и пак да ја формира. Тие се две земји што не може да се избришат.
тие се заврзани и со земјата цела. Мислам дека и Израел прави грев. Грев прави, тој убива деца сега катастрофа. Така, да сте ми живи и здрави, вие сте малку поинасов, поинтересен соговорник од другиве, се разликувате интелектуално и овака сте поискусен. Ај, може да разбавим сега. Едно вино и една ракија. Доволно е да сте живи и здрави.